И оваа година по јубилеен 10-ти пат Охрид Њус на пригодна свеченост ќе ја промовира годишната ревија на настани. Вечерва дознаваме кои настани и успешни приказни ја одбележаа 2023 во Охрид. Осудениот за двојното убиство кај Император бара во Бугарија да ја доиздржи казната затвор. Турското обвинителство му одреди на Палевски привремен затвор од 40 дена. Туристичките капацитети за празниците исполнети до 80%. Времето утре променливо облачно со температура до 10 степени. Следевте една минута вести на Охрид Њус.